78-годишник и 64-годишник ги управувале возилата кои пред два дена имаа директен судир на излезот од Штип. Како што се вели во сообштенијето од Министерството за внатрешни работи, се случила сообраќајна несреќа помеѓу патничко возило Пежо управувано од 78-годишник од Штип и товарно возило МАН управувано од 64-годишник од Пробиштип, двете со штипски регистарски ознаки. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобиле возачот на возилото Пежо и неговата сопатничка, 77-годишна жена од Штип, констатирани во клиничката болница во Штип, извршен бил увид од увидна екипа од страна на секторот за внатрешни работи.